се дава двека, нема никога више, готово е. Двека не е никога. Смашаме, ма прво наш е било. Е било двека прво, преко 200 јуди, е. Овој се ју. Каде то? А кај смо били младе. Онда е било дека преко 200 јуди. 50-тих, ја мислам. 30 пари наше плешало. Онда знате колико е било тука младих? Да. Тука е било доста јуди. А са видите, са нема никога. Прво не шуван, де биле Лубенишке вечери. Ма кивање, прво не биле наке турист по селу. Шаки своје коња имел своје... Шака куќа имела своја ноце му и рабило. Да. Прашца, коња, кокоши. Ето кој ќе ше и тоа берро пуќе, а на тајќе притука ванќе. Нарем веќе уше доста ми е. Се шен ходила. Доста мене. Шот Кујаници, Кривицици, Ловрецици, Млацовици и да ми Јањевици. Мускардин и Водарич и Родиниш. Тоа е моја мама и тајта и сестра. Тоа е мој муж тука. Доле? Да, ми смо депози ме држали доле у овце. Шве. Баш доле? Доле, на море смо у овце. Шве до, би ми били сада в децембра, е попејали доле. Шве до маја би биле там доле штале. Би биле се скотиле и шве јанци препејале шве. А сада су там доле прашци. Сада поеду и овци и јанци, шве. Да. А нека делај млади, јас се се наделала. Млади нека делају, сада цекеју. Нека збирају каде ни је боје. Нема туки ќе потибало чистит. А, прија е била работа, а сада ни работи, ни ниш. Само да овце валяју. Санто цело, Бенедето, се се с нам од векама, се се доскала витет. Жена црекла, маја моја, наша црекла. Не можам да ја по дану, ако мисла ја црекву. Мисла ја црекву да ја меса, ако по светлу. Е, по сад ќу, како да ја отварам. Е, тако. Има, превише има цркав, а сада ќе и пашт све бежо. И ота ќе пашт, и ота веќе. А виде колико их е пало веќе. Шо е пашт? Швета Недеја е пала, Швети Петер е пал.
Sveti Lovrec je pal. Mm. Urušili su se, znači ni se vodi računa. Da. Prvo nećemo već niki djelati kako se smo mi djelali, jer mi smo djelali sve na ruki, sve na ruki. A sada sve makine djelaju, jer to mladi to ne umeju niki djelati već. Ne ide, ne ide. To ni žame že hoditi već na okolo. Tako je pa den, nikoga nije u selu. Da, to je. Tijemo hoditi, znate da ne smo ni jedna ni druga sposobne za hoditi već na okolo po selu. Tako je pa dete, on tako iđe vaš naj. Da, kada nije nikoga. Prvo bimo prešle šit mreži dole, jer su imeli barki dole i ribišu, na ribišu hodili do Boga sela, ljudi. Onda bimo, kad im bila še mreža raškidala, bimo bili šli dole mi ženske šit mreži. A plivat? A bimo bile, mam deka na more bližu, ne? Se vidimo pa jom plavat venka, kako i muški, da. Prvo nisuše kako sada ljudi kupali. Goli, da. Prvo, niki. Prvo smo hodile na more, ali bi mu bili šle do kolen v more, ne da smo še mi kako se daže do. To plavaju po cijeli dan stojilo na šence. Thank you.